Заврши проектот поврзување на манастирите на Баба Планина од страната на Битола и Ресен на барање на Преспанската општина, а со средства од Министерството за локална самоуправа. Резултатите од реализацијата се презентираа во Царев двор. Денес заедно со градоначалникот на општина Ресен сме тука да го означиме почетокот на овој проект. Значи, уствари тој проект е веќе завршен, за наша радост, со средства од Министерството за локална самоуправа, околу 1.200.000 денари беа одделени и ова е, се работи за промоција на манастирскиот туризам на планината Баба. Значи, ова е проект кој што е од значење за целиот регион и за сите општини кои што гравитираат во овој регион. Центарот за развој на Пелагонискиот плански регион како реализатор во проектот си ја препознал улогата, бидејќи иако во светот владее криза, туризмот е второрастечка индустрија и единствена гранка која е во пораст. Пелагонискиот регион изобилувал со потенцијал за развој на многу видови туризам. Овој пат беше одбран манастирскиот и беа мапирани околу 50 цркви и 30 манастири кои што се наоѓаат на Баба планина, а кои што пак нашите сограѓани во минатото ги посетувале користејќи патеки кои што водат преку планината и на тој начин било движењето организирано преку планината од Битола кон Ресен. Проектот бил од големо значење, посебно за општина Ресен. Сами знаете дека туристичката сезона во нашата општина трае само два месеци и секако на нашата општина, бидејќи има многу манастири, почнувајќи од најстариот манастир Свети Ѓоргија во Курбиново, а поврзани се уште доста манастири околу тој дел на источната обала на Преспанското езеро, ние со овој проект добиваме поврзување на сите тие манастири со цел да продолжиме туристичката сезона во нашата општина. Се искористило културното наследство и се создале производите на проектот, студија со духовно објаснување на манастирското богатство, англиско-македонски мапи со опфат на пет рути на движење на Баба и поврзување на Битола и Ресен, притоа нудејќи му на туристот посета на црквите и манастирите, близок контакт со македонскиот народ, автентичната храна и традиција преку водичите низ избраната авантура на Баба.